На почетокот ќе ве повикам да им дадеме почит со едно минуто молчање на сите загинати во Втората светска војна. Почитувани присутни, ќе ве повикам уште еднаш да станеме, да одадеме почит, ќе се интонира државната химна. Почитувани другарки и другари, почитувани борки и борци, почитувани министри во владата на Република Северна Македонија, почитувани представници на собранието на Република Северна Македонија, почитувани градоначалници, директори на институциите државни и општински, почитувани представници на дипломатскиот кор, ваши екселенции, амбасадори, присутни денеска овде, почитувани следбеници и подржувачи на традициите на народно-ослободителната војна и борба и на сојузот на борците. Дами и господа, посебен поздрав до гостите кои што се во другите простории, не следат поврзано овде, од оваа сала. Денеска одбележуваме и славиме голем ден. 9 мај, ден на победата над фашизмот и ден на Европа. Овој голем датум, впишан со трајни букви во историјата на напредна Европа и на европејците, е повод денеска да најавиме и славење и на нашите големи јубилеи, 70 години од основањето на Сојузот на борците од Народно-ослободителната војна и 75 годишнината од првото заседание на АСНО. Ми припадна голема чест и истовремено гордост како продолжувач на традициите, член на Сојузот на борците и како председател на владата на Република Северна Македонија да ви се поклонам вам и на вашето дело. Големо дело, дело која заврши вековната борба и стремеш на македонскиот народ и на сите граѓани за своја самостојна држава. Дело кое израсна врз рушевините и погромот на ужасите на Втората светска војна и дело кое создаде државност паралелно со победата над фашизмот. Дело кое значи заедничка победа на прогресивните народи од Европа. Почитувани, 9 мај 1950 година, францускиот министер за надворешни работи Роберт Шуман повика да почне изградбата на нова Европа. Врз пепелот и чадот од војната, кој се уште се креваше на домовите на европејците и на македонските граѓани, започна остварувањето на една визија за Европа, со која за секогаш ќе се оневозможат идните големи опоштосувачки војни. Лидерите на европските земји ја посеа идејата за Европската Унија и избраа дека сите разлики ќе ги решаваат на маса, а не на воените боишта. Тој избор пред граѓаните и на нашата земја го направија и борците од Народно-ослободителната борба. Го победија фашизмот на територијата на нашата земја, а со тоа и во Европа. И ни дарија држава, која во својата повоена историја тргна по патот на соработката и солидарноста и стигна пред портите на Европската Унија. Денеска и граѓаните на Република Северна Македонија се горди на својот избор. Ја избравме иднината. Иднината на Европската Унија, избор што му припаѓа на секој европски граѓанин. Ние, граѓаните на Северна Македонија, ги избравме Европа и Европската Унија, зашто се изградени на вредностите во кои веруваме и ги практикуваме и ние. И затоа денеска имаме силни, големи причини да славиме и да бидеме дел од прославите ширум Европа. Почитувани, празниците се моменти кога секоја генерација што ги слави треба да се запраша дали со секоја измината година правиме подобра држава, поубаво место за живеење. Нашите борци и сите наши претходни генерации, оние што ја извојуваа и што ни ја подарија државноста и слободата да живееме во неа,
Не ни ја дадоа за да ги делиме луѓето. Не ја создадоа да ја уживаат само некои што си замислиле дека се избрани и привилегирани. Македонската држава беше создадена како дом на слободата, дом на заедништвото и меѓусебното почитување. За сите незини граѓани, држава за сите и од сите. Токму како што е денеска Европската Унија, како што е напредна и прогресивна Европа. Празнувањето на големите датуми, одавањето чест на сите наши предходници вградени во државност и во слободата на нашата земја, е само еден дел од нашата должност кон нашето достојно минато. Ние имаме должност да го развиваме нашиот патриотизам, да го правиме прогресивен, да биде пример во ова ново време за младите и за идните генерации. Тие ќе ги слават нашите дела само ако постигнеме резултати со кои ќе го направиме нивниот живот подобар, како што нам причини за славје ни даде генерацијата борци од антифашистичката и народно-ослободителната борба. Затоа, во изминатите две години, после сите последни премрежија и искушенија, презедовме крупни, храбри чекори да направиме од нашата држава дом за сите. Европски дом за сите, зашто Северна Македонија била и секогаш ќе биде Европа. Низ крупните чекори го зацврстивме местото и значењето на асном во државноправната традиција и преку јасни изрази во преамбулата на Уставот. Наскоро ќе стоиме пред јарболот во седиштето на НАТО, кога ќе се издига македонското знаме. Ќе стоиме гордо, зашто химната, грбот и знамето остануваат за секогаш во нашиот код, на нашиот идентитет. Исто како и нашата територија, јазикот, именувањето на народ на народот со сите атрибути, со својата историја, култура и наследство, јасно и гордо, македонски. Почитувани сограѓани, борци и соборци, влюбеници во слободата. Време е да се биде дел од историјата што ќе се памети, што ќе биде инспирација и ќе се слави. Борците на народно-ослободителната борба ни ја дарија државата за да ја чуваме, да ја развиваме и на светот да му ги подариме скапоценностите на македонското културно наследство, нашето заедништво, култура на сите наши народи, историјата и традицијата. Оваа генерација направи избор и ја потврди определбата за нашата иднина во семејството на најмокниот воено-безбедносен сојуз НАТО и во домот на најмокината економска заедница Европската Унија. Тоа е нашиот избор и наш повик за посигурна, безбедна и просперитетна иднина за нашите млади и за нашите идни генерации. Ја избравме иднината во Европската Унија, за да им дадеме причини за славје на нашите идни генерации, кои ќе ги оценуваат нашите постапки. Обединети и единствени околу европските вредности, можеме да се соучиме со предизвиците на нашето време. Со еден таков пристап, денеска, кога им упатуваме честитки по повод Денот на Европа, по повод победата над фашизмот, и кога во светлината на овој датум, 9 мај, најавуваме одбележување и на нашите големи јубилеи, 70 години од основањето на Сојузот на борците од Народно-ослободителната војна и 75 годишнината од првото заседание на АСНОМ, ја упатуваме и пораката до нашите пријатели, до Европската Унија. Доаѓаме дома. Благодарам.